Со воена свеченост во касарната Боро Минково Куманово, командата за операции денеска го одбележа денот на единицата. Припадниците на армијата кои со своето учество во мултинационалните сили во НАТО, Латвија, Романија и Бугарија даваат суштински придонес кон колективната безбедност на НАТО, во најголем дел доаѓа токму од командата за операции. Вашиот придонес е сеопфатен, а ние ќе работиме на подобрување на условите и на поголема мотивираност кај секој припадник од единиците на командата, порача министерката за одбрана Славјанка Петровска по повод 17 октомври, денот на командата за операции. Петровска во своето обраќање рече дека командата за операции е најголемата команда во армијата, која е и столбот на македонската армија. Во себе ги вклучува сите видови народови и служби во армијата и истите успешно ги спојува во една професионална, мотивирана и добро обучена сила, чија основна цел е безбедноста на татковината и сигурноста на сите наши граѓани. Кога зборуваме за подготвеноста да се помогне на македонските граѓани при секакви елементарни непогоди, всушност зборуваме и за подготвеноста на војниците кои се во единици во вашата команда. Кога ќе ги споменеме успешно реализираните вежби заедно со сојузниците или за успешните НАТО оценувања низ кои поминавме минатата година, повторно зборуваме за припадници во единици под командата за операции. Вашиот придонес е соопфатен и за тоа ви изразувам искрена благодарност. Но ние во раководството на Министерството и армијата не сме само благодарни, туку секојдневно работиме и за подобрување на условите и за подобрување на поголемата мотивираност на секој еден припадник во секоја од единиците на командата за операции. Процесот на модернизација и опремување, чии резултати се веќе видливи, е процес кој ќе продолжи да се движи со позабрзано темпо. Во буџетот, кој веќе е во фаза на планирање за следната година, се издвојуваат 2% од бруто домашниот производ за одбраната, а веќе една третина ќе биде и понатаму намената за продолжување токму на процесот на модернизација. Тоа значи дека можеме со сигурност да кажеме дека армијата ќе продолжи континуирано да се опремува со нова, модерна и софистицирана воена опрема. Вашите единици, но и секој еден припадник на армијата, тоа го заслужува, затоа што со секојдневната работа покажувате дека вие сте вистински професионалци со интегритет, со вештини и со способности и дека вие сте патриоти кои целиот свој професионален живот го посветуваат на нашата безбедност и сигурност. Почитувани командант на командата за операции и старешини во командата, вие раководите со над една половина од армискиот состав и тоа го правите исклучително успешно и ефикасно. Вам и на целиот тим во командата ви упатувам искрени честитки за сите резултати од вашата работа кои се мерливи и видливи. Затоа немам сомнеш дека и следното НАТО оценување кое го очекуваме во следните неколку години ќе покажете вашата вредност. Ќе докажете дека македонската армија е вистинска НАТО армија која работи согласно највисоките стандарди на Алијансата. Продолжете посветено и неуморно да работите на нашата безбедност, а ние ќе продолжиме да инвестираме во вас. Командантот на командата за операции, бригаден генерал Бесник Емини, во своето обраќање меѓу другото истакна дека командата за операции како еден од главните столбови на одбраната на вооружените сили на армијата во континуитет работи на подобрување на способностите и вештините на нивните состави од областта на операциите и борбената готовност. Фундаменталната разлика во денешна реалност е дека ние повеќе не можеме да одлучиме дали ќе учествуваме во еден конфликт во зависност од нашето ниво на амбициозност. Ние мора да бидеме подготвени поради фактот дека конфликтот може да се појави самиот по себе, како што сведоча последните случувања во сферата на безбедноста последната нела. И тогаш или сме подготвени или не. Годинава која изминува во команда за операции беа исполнети со многу посветеност, пожртвувана работа, со која реализиравме најголемата и најсложената вежба Брз одговор 23, која беше составен дел од вежбата Defender Europe 23, преку кој се потврди интероперабилноста и борбената способност на нашите состави за брзо распоредување и одвраќање на потенцијалните агресори.
Унапредувањето на взаемната доверба и зајакнувањето на интероперабилноста во насока на градење на борбената моќ и борбените капацитети во приближно реални војни ситуации е од витално значење во процесот на градењето на борбената готовност. Од тие причини, полигоните во Хохенфелс, Графенвер, Ново село, Криулак станаат дом за заеднички развој на капацитетите и градење на способностите на борбените единици и јакнењето на борбениот дух на секој војник кој подоцна се распоредува на мисија во Латвија, Босна и Херцеговина, Косово, Романија, Бугарија, Ирак и Либан. Почитувани, командата за операција не ја изостави континуираната подршка која пружеше на силите на Министерство за внатрешни работи во справувањето со мигрантската криза, заедно со асистенцијата на органите на државна власт и единиците на локална самоуправа во справувањето со природните катастрофи во районот на Делчево и Крива Паланка, преко која се потврдува дека армијата Република Северна Македонија во било кој временски период и било кои услови е докажан столб на безбедноста и стабилноста за граѓаните на Република Северна Македонија. Во насока на солидаризирање со со државјаните на Република Словенија, во расчувствување на наносите од катастрофалните поплави, ние испративме една чета со специфичен профил на војници со цел да се помогне и врати во нормала животот и процесите во районот на Корушка и Межица. Развојот на човечкиот персонал, како и подобрањето на условите за работа, е од особено значење и представува главен предуслов за адекватен развој на вооружените сили. И главен фокус на лидерите во армијата во нареден период ќе биде токму ова компонента со цел лидершипот на основните борбени единици да биде на соодветно ниво обучен, кој ќе нуди брз и прецизен одговор во менаджирањето и справувањето со предизвиците. Почитувани припадници на команда за операции, во наредниот период продолжуваме со развивање и градење на процесите на трансформацијата, процесот на модернизација и опремување и воведуваме во употреба на нови системи на вооружување и дигитализација во нашите редови. Овие процеси барат напорна работа и фокусирање, како и изнаоѓање на најоптимални решенија во процесот на градењето на новиот лик на нашата армија. Модерен лик со исклучително изразени и подобрени борбени способности и капацитети. Командата за операција е носител на традициите на формирањето на штабот на Македонско-Кресненското востание во селото Кресна на 17. октомври 1887 година, кој е воедно и ден кога е кренато востанието, како еден од значајните историски настани врз кои се темела традициите на армијата.